Јас би сакал да се заблагодарам на премиерот и на високата владина делегација за интересот кој го покажаа за нашата компанија. Алкалоид е компанија која 2018 година ја заврши со вкупни продажби од над 159 милиони евра и прв пат ја надминавме бројката од над 100 милиони евра извоз. Друга за нас многу важна работа е што во последните 20 години инвестиравме над 200 милиони евра и ова е прв случај да од државата добиеме помош за она што го инвестираме во континуитет. Договорот кој го потпишавме со државата, од наша страна значи дека ние треба во период од 5 години да инвестираме над 50 милиони евра, значи во нови погони, во нова опрема, во нови едукации за нашите вработени, а од друга страна да, врз база на она што го инвестираме, доколку ги исполниме и останатите критериуми кои стојат во договорот, да можеме годишно да рачунаме на помош од државата, која максимално би се ограничила на сума од околу 1 милион евра. Би сакал уште еднаш да кажам дека е многу важна синергијата помеѓу владата од една страна и економијата и бизнисот од друга страна, затоа што на овој начин ние како компанија растеме, се надградуваме, инвестираме, вработуваме, а од друга страна државата може да смета на раст на економијата преку растот на македонските компании. Благодарам.